Дружењето на пензионери на Кочани денеска ја одржа 42-та седница на извршниот одбор, на која членовите разгледа информација за разработењето на дружењето во услови на прогласена вонредна состојба и заведен полициски час како мерки прогласени од државата за заштита на епидемијата предизвикана од коронавирусот и усогласувањето на програмата за работа на дружењето во 2020 година во услови на постоење на епидемијата COVID-19. Во услови на пандемијата на коронавирусот, Сдруженијето на пензионери својата работа ја насочи преку следниве активности. Во потполност ги прифати препораките и мерките на водредната состојба, наради стопирање на работата со странки во пензионерските клубови, до заведувањето на водредните мерки обезбедени со околу 300 заштитни маски, кои беа доставени до своите членови. Странките за уплата на огревни дрва и други потреби при посетата на канцелариите на Сдруженијето задолжително носеа заштитни маски. На извршниот одбор се разговараше и за организацијата за достава на огревни дрва, за кои се пријавени 670 пензионери и пензионерки, а со дрва ќе бидат обезбедени 502 пензионери. Како посебно важна и заштитна активност што ја организира и спроведе во управата на Сдруженијето е белење и фарбање на сите пензионерски клубови, дезинфекција и чистење на просториите, а во пензионерскиот клуб Центар се изврши санирање на таванот од внатрешната страна со поставување на спуштен таван и изолација на просторијата од влага. Финансиските средства се обезбедени преку финансискиот план за работа на Сдруженијето во 2020 година и истите се во износ 188.551 денар. Пензионерите истакнаат дека бидејќи има општ интерес за организирање и спроведување на спортски натпревари на ниво на регионални и на ниво на држава, ќе се направат службени контакти со представници од другите пензионерски здруженија од регионот и ќе се побарат сојузот на есен да се организираат регионалните и републичките ревии на културно-уметничките друштва, како и регионалните и републичките спортски натпреварувања.